Најпрвин се упатив на местото во Сопиште, каде што практично се заврши од нас ветениот регионален пат од Кисела Вода Припор до Сопиште. Исто се заврши, тоа е 4 километра, исто се заврши и патот од центар до Сопиште, 7 километра. А тука е завршена и првиот крак од канализационата мрежа, кој што беше наше ветување и за кој што е склучен договорот, речиси 5 милиони евра, многу значаен за овој дел од Сопиште. Сега треба да се гради вториот крак. Во разговор со Владо Мисајловски, поранешниот министер за транспорт, дознав дека има скратување во делот на финансиите за вториот крак, што загрижува. Доколку е тоа точно, тогаш може да дојде до прекин на договорот. И во оваа прилика апелирам до актуелната влада да не го прекинува договорот, да го изгради вториот крак од канализационата мрежа, за кој што веќе е склучен договор, затоа што тој е многу важен за жителите што живеат тука. Како што кажав, истовремено се гради и патишка река, водоводот, околу 50% веќе е изградено и градбата е во тек, треба да заврши некаде до Нова година. Со патишка река 12 населени места ќе добијат снабдување со вода или подобро снабдување со вода.